Počnemo gledajući dobrovečer i povtorno zajedno sa muzičkom emisijom Vekovi noti. I po toj povod sledova muzički pozdrav. Grupa Korona. Poštovani gledači, i vreme za najava na naša večerašnja gostinka, a to će reći sa koga razgovaram? So, dr. Nevenka Dukovska.
Добро дојдовте во студиото на Ирис Телевизија. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Навистина ми е чест да бидам ваша гостинка, бидејќи ова може да кажам една уникатна емисија, која е раритет денес да се средне на нашите простори токму со оваа тематика, бидејќи ви оставате простор за сите еминентни музичари кои оставиле свој музички белек во македонската културна ризница. Ова беше потребно на источно-географскиот регион. Апсолутно, така се согласувам. Колку што врти телевизија Ирис и така натаму, баш ми е драго да. Еве да почнеме со првото прашање. Господја Дуковска, доцент, и да го добро прочитам, корепетиција и прима виста. Објаснете ми го тоа. Лично за мене, па и за нашите гледачи. Но така, јас сум доцент на Универзитетот Гоце Делчев овде во Штип, на Музичката академија. Предметот корепетиција и прима виста е, еве, за пошироката јавност, по конкретно да објаснам, тоа е пијано придружба на даден инструмент или вокал, но стрикно на еден инструмент, бидејќи доколку се повеќе, веќе станува збор за камерен состав. И тоа е една комплексна област за која што би можела цела емисија да зборувам, бидејќи тоа беше токму и темата на мојот докторски труд, кој го одбрани во Софија на Музичката академија Панчо Ботејеров. Корепетицијата е нешто кое ретко го има во нашите и нижи училишта, и во основните, и во средните. И идејата и целта на мојот докторски труд беше да се воведе како задолжителен предмет, бидејќи секаде на Запад тој предмет се изучува. И многу е важен за секој изведувач пианист, бидејќи многу мал број од пианистите понатаму се занимаваат како солистички изведувачи, најчесто се занимаваат со корепетиција, а начинот на звукоизвлекување, начинот на кој треба тие да изведат корепетиторската дејност е сосема различна од солистичката. Така зашто тој треба да биде и диригент, и ритам машина, и дури лингвист со солопејачите, треба да знае и корекција во јазикот да изврши, значи многу комплексна дејност. И еве како што рекол и Бертолд Брехт, кога чекориме левата нога не ја прати десната, тие заедно прават чекор. Затоа и корепетиторот треба да биде токму така во чекор со солистот. Има ли енергија сето тоа да го извршите како што треба? Многу голема енергија, многу голема желба, бидејќи ја добив таа чест да го предавам тој предмет, кој е сега за сега модул, изборен предмет за студентите на Музичката академија, но се надевам дека ќе прерасне во нешто повеќе и ќе стане еден ден можеби и задолжителен предмет и сите да го изучуваат. И да го оформиме тоа образование, нижа и средна завршуваш во? Овде во Штип, во Музичкото училиште. Ти си ќерка на познатата виолинистка? Професор Боријанка Трајкова, неодамнешен ваш гостин овде исто така. Баш ми е драго. Еве, праќаме поздрав до твојата фамилија, особено до твојата мајка, моја колешка, своевремено и така натаму да. Почнемо гледачи и повторно музички минути со група Корона. Oh,
ga ljubiš ti. Ja znam deka druga maniš ti, srce moje za tebe. И повторно продолжуваме со разговорот. Господја Дуковска, не го довршивме второто прашање, па еве вториот дел нека биде потекнуваш од музичка фамилија. Колку тоа има влијание на вашата професионална пределба? Па, секако дека има влијание, лично индивидуално би зборувала за мене, многу е големо влијание, тоа бидејќи сме растени јести, сестреми ќе спомнам, и таа е музичар, професор исто така во Средното музичко училиште по пијано, магистер Александра Трајкова, и двете сме растени во таква средина, во таков дух сме воспитувани, и навистина има големо влијание во нашата професионална определба. Иако денес можам да кажам, децата гледат многу влијане или социјалната средина, обкружувањето, оно помодарството, изборот за животната определба. Но конкретно во нашиот случај има големо влијание нашата мајка, професорката Боријанка Трајкова. И за мен една формула за успех е навистина кога ќе се спојат таа работна навика, поставените цели во животот, мислам дека се формула за успех. Прифаќаш ли критики од твојата сестра и твојата мајка, ако нешто е невред? Секогаш критиката е многу добро дојдена во секој случај. Да, да. Тие се позитивни критики, аз така ги нарекувам. Заеднички ги прифаќате критиките. Абсолютно. Понекогаш знаеш ли да кажеш нешто, вака да растеш музички и така натаму и така натаму. Па да, се надополнуваме, секогаш се надополнуваме, да. Баш ми е драго. Е, водиме понатаму, дипломираш, што е многу битно, на 22 години, магистрираш на 24. И на 20-ти некоја година... 29. Докторските студии. Го оформуваш твоето образование. Да. Малку дополнете ли тој дел? Нешто што не кажавме до сега? Високото образование до дипломските студии ги заврши во Софија, како што рекол, на Панчо Владигеро, во гласата на професор Антон Диков. Еден еминентен пианист, светско познато име, човек, пред се човек, можам да кажам, врвен пианист кој учел во класата на Рубинштајн и во класата на Надја Буланже во Франција, која пак е ученик на познатиот Рахманинов. Така да, тој ми бил од секогаш идол и многу голема чест за мене што бев во неговата класа. Магистерските студии ги проложив во класата на неговата керка, бидејќи за жал тој загина меѓувремено во сообраќајна несреќа. Но за жал, да? За жал. Но потоа докторските студии, како што кажав претходно, ги заврши во класата на тогашниот декан, професор по пијано, корепетиција и познат композитор Атанас Атанасов, декан на музичката академија во Софија, кој беше. И малку потетално за твоите научни трудови и достигнувања кои што ги имате досега. Во детали? Паралелно со докторските студии, доста, бидејќи одбраната се состоеше во неколку концерти, во објава на
трудови и голема докторска теза. Навистина имаше доста објави и посетував доста симпозиуми. Периодот од 2009-2010, 2011 одев често на, бев член на Струшка музичка есен, имав неколку излагања, имам објавени трудови кои може да се најдат исто така на интернет, на страната на универзитетот, на електронската библиотека, во репозиториумот на универзитетот. Имам објавено трудови со импакт фактор надвор од нашите граници во Јордан, во Аман и во бугарски музички списанија како Музикални хоризонти и некои други. Твоите научни трудови дали се објавени до сега? Голем дел од нив се објавени, да. Значи, со слобода ги објавуваш затоа што е лично твое? Апсолутно. И морам да кажам, универзитетот направи една страна, универзитетски репозиториум, која е навистина многу убава идеја, каде што можеме да ги објавуваме сите наши дела, скрипти, интерни вежби кои ги имаме исто така објавено, сите тие може да се најдат таму. Во еден дел од одговорот на прашањето, Струшка музичка еше спомна. Јас бев два пати таму, ме врати во младоста. Да. Баш ми е драго. И мене да. Исто. Пошто му гледаме, че продолжуваме со музички ноти, група Корона, а потоа следуваат реклами. Се враќаме во студиото. Останете со нас. Ајде станке, ајде душо, до
Го продолжуваме разговорот со нашата драга господја доцент доктор Невенка Дуковска. Да не заборавиме нешто да кажеме за твоите настапи и надпревари. И док стигнуваме до сега, се разбира. Не е фалба, ова е истина, не ли? Точно така. Што ти го кажеш, да. Значи, уште како средношколец настапував на многу надпревари, имам мои државни меѓународни награди, но подоцна кога се вработив, вие може би се сеќавате, во моите прво вработување беше кај вас, тогаш директор сите во средното музичко училиште. Тогаш со учениците бев корепетитор на класата на мајка ми, настапував со учениците по виолина, со мои ученици, исто така имаме доста награди, низ Бугарија, Косово, Србија, Македонија, веќе со факултетот исто имаме надпревари и успеси со медали, со студенти, еве во прилог ќе имат прилика и гледачите на телевизија да ги погледнат и фотографиите кои ги доставив од надпреварите од Белград, од Тревизо, Италија, каде имаме добиено со студенти на професор Кирил Рибарски и многу други колеги. Тогаш ни многу награди и можам да кажам дека сум и член на жири комисии, бев член во на фестивалот Езерски бистери во Струга, а подоцна станав и дел од организационниот одбор, пак и председател на фестивалот, бев еден од организаторите и од основачите на фестивалот Дојрана во 2014 надпреварот. И исто така сум член од жири комисијата, еве годинава по четврти пат во Своге Бугарија на меѓународен надпревар. Заборавивте Осмолевничка награда два пати? Да, токму така, но од две општини. На две општини, така. Од две општини, 2015 добивме Осмолевничка награда од општина Неготино, 2016 од општина Штип. Но наградата морам да ја спомнам, јас не ја добив сама, заедно со колешката магистер Кристина Палија, врвен сопран со која од неодамна веќе концертираме многу често. Го објавуваш ова без љубомора, нели? Без љубомора, и ја донесувам наградата, гледачите може да ја видат. Точно, да. Баш ми е драго, млада, а со богата биографија. Да ти се множат паметните и добрите биографии у твојот музички дел се разбира. Да, да. Почнувам гледаш и повторно ја листаме песнарката на група Корона. Останете со нас. Three.
И повторно положение на разговорот почитувано гледачи со нашата драга господја гостинка. Соработувате со Кристина Палија. Каде се имате настапено? И дали таа средба продолжува соработка и така натаму? Нашата соработка започна во 2014 година, да ме побара да бидам незина придружба, пијано придружба на меѓународниот натпревар Монстерат Кавале во Сарагоса во Шпанија. Имавме чест да ја запознаеме и лично познатата оперска дива Монстерат Кавале. На натпреварот имаше преку 600 учесници од цел свет и траеше околу 15 дена, имаше и паралелни мастер клас и беше едно незаборовно искуство, морам да кажам. И таа соработка од тогаш и продолжи. Но како велат кога ќе излеземе надвор, светот границите побргу ги отвора за уметниците, тоа е навистина така. Почнавме од Шпанија, стигнавме до Африка, но претходно морам да кажам, имавме концертна турнеја низ Словенија. Настапувавме како трио грациозо, па потоа дуо грациозо и двете. По Словенија следеше турнеја низ Бугарија, па два пати не поканија во Австрија од Македонското австриско друштво и од Сдруженијето на католички високи школи. Две години поред исто така во Линц сме гости на тој, па не е фестивал, но е таква една интересна организација што канат меѓународна соработка, си прават со уметници. И после Австрија настапуваме многу пати овде, на Штипско културно лето, на Топол културен бран Неготино, во Велес исто така, кога беше град на културата 2015 чином. И имаме настапено во Италија и потоа во Мароко минатата година за прв пат, се извинувам, 2016 за прв пат, минатата година за втор пат. Богата агенда. Низ цело Мароко, мора издржува да се. Се издржува да, се. Да, да. Ќе имаме ли прилика да ја видиме Кристина Палија во нашето студио? Апсолутно се надевам да се сега. Виновнику ќе ти видиш ти воден водници. Готово, договорено. Да не врзеш да се договориме, уредно да ја поканеме, не ли? Се разбира. Се разбира. Која разлика помеѓу публиката во Европа и во Африка? Твое досегашно искуство, што вели? Многу интересно тоа што навистина различна публиката и еве и за гледачите било интересно тоа. Јас бев фасцинирана од европската публика, се знае, навистина ти толку дисциплинирани и секогаш кога одиме половина час пред настап да се штимаме, еве во Словенија салите беа полни. И ние веќе одевме час, час и половина порано, бидејќи тие се некако желни, има таа дисциплина, желни за музика. Во Австрија исто така, се точни, апсолутно, доколку почнува во 8, тие почнуваат во 8, не чекаат ниту минута повеќе. Додека во Африка... Германска точност. Да, кај нас исто така, морам да кажам, ако почнува во 8, почнува 8 и 10, 8 и 15. Од познати причини. Да, но за Африка е многу интересно тоа што ако почнува концертот во 8, е закажан во 8, концертот почнува во 10, во 11, тоа никогаш не се знае, бидејќи таму публиката доаѓа од секаде, има овации како на стадион, значи тоа е сосема друг народ, толку стварно непријатна атмосфера, или? Не, многу пријатна атмосфера, толку се срдечни, но навистина се чекат и сакат се повеќе народ да биде присутен, да пренесат информацијата дека дошле некои луѓе од странство, бевме пречекани како врвни светски звезди, плакати имаше низ сите градови каде што настапивме, многу публика, многу овации и навистина ќе кажам многу топла страна, многу топол народ, многу интересно, незаборовно искуство. Бевме и во главниот град во Рабат, во Казабланка, во Маракеш, во Лараче, бевме во Ксарел, Кибири, Кела и многу други градови. Буквално цело Мароко го беше. Значи сте множат патувањата музички. Амин, многу благодарам. Почетувам гледачи и повторно од фолклорното богатство на Македонија. Се разбира расположение од група Корона. Са црна очи мили ти ги наведна. Сношти кад те пак те видов, тука помина. Са црна очи мили ти ги наведна.
се вратат наши срекни денови, зошто кате да тагуваме, врати ми се кате и срадувај ме. Се вратат наши срекни денови, зошто кате да тагуваме, врати ми се кате и срадувај ме. Srce takova, mnogo grešev tvojta solza me izmačuva. Koliko ljubov doc nasetim, srce takova, mnogo grešev tvojta solza me izmačuva. Се вратат наши срекни денови, зошто кате да тагуваме, врати ми се кате и срадувај ме. Среке, пак ќе видам јас, вечна љубов, мила моја, ќе не стопи нас. Ќе се вратиш многу среке, пак ќе видам јас, вечна љубов, мила моја, ќе не стопи нас. Немој кате, солзи лерони, ќе се вратат наши срекни денови, зошто кате да тагуваме, врати ми се кате и срадувај ме. Секате и зрадувај ме. И повторно заедно со нашата вечерашна гостинка, во вашите настапи, професорке, што има, што недостасува или што треба се дополни? Па вака, ние изведуваме буквално најразлични стилови, најразлична музика, најчесто класична музика се разбира. Еве со колешката изведуваме познати арии, но имавме проект концерт со исклучиво филмска музика
Е годинава и минатата година дадовме акцент на современата музика. Пак ја спомнам Струшка музичка есен, таму ги беше темата детерминирање на проблемите во современата музика. И навистина се соочуваме со такви проблеми, бидејќи таа музика многу ретко се изведува. Денови на македонска музика, само тоа го имаме како едно случување, но еве сега и колеги се опитуваме се повеќе да изведуваме таа музика. И годинава имавме подршка од еден наш пријател и колега од Велес, кој ни напиша неверојатни аранжмани со примеси на фолклор, со наша позната изворна музика, македонски познати песни, такви сплетови неверојатни, што на последниот концерт во Кавадарци буквално публиката беше трогната, имаше такви емоции. Значи, таа музика толку многу длабоко добира до публиката и мој совет е до сите да се изведува се почесто. Исто ја промовиравме и во Мароко, изведовме познатата Дафино вино црвено, направен неверојатен аранжман за сопрани и пијано. И иако тие не ја познава таа музика, навистина многу го е прифатија и навистина многу им се допадна. Така, фолклорното богатство на Македонија го познаваш во детали. Која песна почесто си ја подпевнуваш? Македонска се разбира. Повеќе. Да откриеме на твоја тајна мала. Ја обожавам, ај засвирете ми чалги. Да. Знам да си ја запеам. Инаку, од нашите изворни песни, најстарите Зајди, зајди е нешто. Тој не точно, знам како да кажам, нема збор кој би го, со кој би го кажал да представам, може само да се запее и да се уживам. Се сложувам со твојот музички вкус, се сложувам. И ти признавам да знаеш, да. И со себе за крај, професор, ќе да ја откриме на гледачите кои се вашите идни планови. Ако не е тајна, се разбира. Се разбира, дека не е тајна, би ги споделила со задоволство, бидејќи следат и оваа година настапи и со студентите. Имаме предвидено и надпревари, еве кога спомнав надпреварот во Своге во Бугарија. Имаме неколку апликации од Министерство на култура, веќе овде игра улога и финансиската подршка, колку ќе ни се овозможи сето тоа. Имаме во план малку и подалечни патувања, еве во Америка, во Њујорк. Неколку апликации и со колегата Ване Аревски флетист, со кој исто така не го спомнав, имаме настапувано доста често, исто изведуваме и современа музика. Со Кристина аплициравме исто, веќе имаме покани и од Шпанија, имаме покана од Австрија повторно и еве ќе кажам на 25 април, ова веќе е сигурно, заминуваме повторно за Мароко, нашиот втор дом можам да кажам, бидејќи веќе трет пат ќе одиме таму. Што со културата нема да го заборавиш оваа година? Оваа година се разбира дека не доколку добиваме некаква покана, да, никакво особено за дома, секогаш сме отворени за соработка. Да влезе тоа во твојата агенда, да влезе. Секако се разбира. Мојот клавир дома е белорус. Твоја марка? Па, ние имаме дома во моментот три пијанина. Едниот е Александар Херман, другиот е Фингер. Јас сум страствен приврзаник на германската система, механизми. Музичка индустрија. Да, но на руската школа обожавам во изведба, веќе тука има разлика. И едно за вечерни потреби и за потреби кога ќе треба некада да се премисе полесно пијано, тоа е една Yamaha електрично пијано. Мојот клавир е жица вертикала. Твоите? Исклучиво хоризонтала. Вертикала пијанина се. Но се надевам во наскоро време да добијам една хоризонтала. За хоризонтала треба да имаш голем салон. Сега ќе имаме, се надевам ќе дојде еден добар барем полуконцертно. Полуконцерт, така, баш ми е драго. Професор, ќе времето ни, така рече, истече. Баш ми е драго што разговаравме. Мене исто така. Уште еднаш ви благодарам за поканата во оваа навистина уникатна емисија. Ви посакувам што сте долго здрави и уште многу вакви емисии да ги радувате нашите гледачи. Ти благодарам за убавите зборови, за убавата емисија. Ви благодарам и јас. Поздрав до гледачите на телевизија. Поздрав до твојата музичка фамилија. Ви благодарам. Од мое име, од име на уметничкиот тим на Ирис телевизија. Ви благодарам многу. Почнеме гледачи, тоа беше се што ви подготвивме за оваа емисија. Се надам да доволни. Се гледаме наредната недела. Пријатна вечер и добро здравје. Устата на...
пукнеше. Nemam srce.